Градоначалникот на општина Струга рече дека е под закана и дека Министерството за внатрешни работи не превзема ништо во врска со заканите кои ги добива. Тој го покажа и последното, како што рече, заканувачко писмо, каде го информирале дека платен убиец имал намера да го убие него и секретарот на општината Струга, Кренар Лога. Минатата сабота на 16.1. 2016 година врз мене лично како градоначалник на општина заедно со секретарот на општината господин Кренар Лога ни се закани дека многу брзо ќе бидеме убиени. Не е прво, не е писмо кое ако хронолошки ги погледаме настаните поврзани едни со други и јас за жал сметам дека полицијата не презела мерки. Градоначалникот на Струга апелираше Министерството за внатрешни работи да не молчи и да ги расветли овие закони. Според него последен пат му се заканиле пред десетина дена и сите писма се со идентична содржина. Во врска со тужбата против него од СВР Охрид за злоупотребата на државниот имот и легализација, тој рече дека тужбата не е случајна, дека се работи за политички цели против него и партијата која води.